Министерството за економија ниту некого излажала, ниту измамила, ниту некого довело во заблуда. Вака министерот Бектешија почна пресконференцијата во врска со концесијата на рудникот Иловица, за која претходно дел од владините министри го обвинија дека ги довел во заблуда за да гласаат за одлуката за спојување на концесиите на Иловица и Штука. Бектешија единственото решение го гледа во донесувањето акт дека рудниците ќе ја загроза животната средина, бидејќи се наоѓаат во шума, а околу има и ниви. И Министерството за економија било на ставот и останува на ставот дека ние треба да постапиме целосно и да бидеме внимателни до крај за да ги исцрпиме сите можности и со акт да утврдиме дека одредена концесија е спротивно на заштита на животна средина и барањата кои се предвидени и стандардите во нашата држава. На вчерашната седница на владата била поништена одлуката за спојување на концесиите, но според Бектеши тоа не значи одземање на концесии. За такво нешто вели дека може да има и правни последици. Во случај владата да не донесе и да не постапува како што се случило претходно, пошто тоа мислиме дека е голем ризик во делот на можна арбитражна постапка, Министерството за економија во моментот кога ќе се бара дозвола за експлоатација за втората концесија, ќе ја донесе истата одлука која ја донесол за првата концесија. А тоа ќе биде одбивање со решение на барањето за дозвола на експлоатација. Од ВМРО-ДПМНЕ пак прашуваат зошто ако навистина не сакале да има рудник во Иловица, дозволиле фирма на семејството Дестани, кое важи за блиску до Дуи, да влезе во собственичката структура на Euromax Resources. Дали компанијата на Дестани дозволила потребната студија за влијание врз животната средина да ја нема, и затоа што нашите информации го говорат тоа дека таква студија нема и не е доставена, и ако не е доставена, зошто не е? И ако доставиле, еве ги повикуваме јавно да ја покажат. Владата нема одговор на овие прашања, затоа што очигледно е дека рудник во Иловица со Дестани како дел од него, со СДС и ДУИ на власт, се оние кои што сакаат тоа да се реализира. Претходно против рудниците се одржа протест во Струмица, на кој граѓани, активисти и невладини организации одлучно рекоа дека се против отворањето на Иловица Штука, нарекувајќи ги рудници на смртта. Бараа од институциите веднаш да се спречи нивно отворање.